vamos a los ruedos. Many people said we want to give up today, but you know what? Giving up is not in the blood. Made it happen together with the team.
come on. Geshe Goman Summit. Today from Macedonia, Zasko. Complete his all. 8,000 meter peak. Woo! Today you are hard work. Congratulations, Saska. Сосема на кратко би ве подсетил дека животот не е само тоа што го живееме, туку и како го живееме и на крај што ќе запаметиме. Некогаш да се навратиме на тоа и да го споделиме, бидејќи споделувањето на животното искуство е најблагородната работа за секој човек. И сите во животот сме во потрага по вистината. Ја бараме вистината, меѓутоа кога ќе ја најдеме, сваќаме дека не можеме да избегнеме болката, мизеријата, страдањето. И во тоа е вистината. Во наредниот дел од презентацијата ќе ве поведам на моето животно патување на пронаоѓањето на вистината. Се некако започна случајно, би кажал случајно, со влегувањето во филмот на 7-те врагови, така речени Seven Summits. Тоа се сите највисоки точки на секој континент. Значи тоа беше Аконкагва, Јужна Америка, Денали или Мекинли, Северна Америка, Килиманџаро, Африка, Елбрус, Европа, тоа е Кавказ, потоа Винсон, Антарктика, дното на светот, и многу екзотичното искачување и проаѓање низ предизвиците во Западна Папуа. Тоа е дел од Индонезија и тоа некако стана моја конекција со таа држава, да после од прилика 10 години станав и случајно почесен конзул токму на оваа земја, и овој врв е највисокиот врв на австрало-азискиот континент и секако Еверест, највисоката планина на светот, која што е воедно и највисок врв на Азија. Искачувањето на Еверест почнува од Катманду, главниот град на Непал, и во тоа патешествие до базниот камп проаѓаме низ многу значајни спиритуални места. Накратко само местото во Тенгбоче. Тоа е храмот во Тенгбоче, каде што имав можност да имаме лична комуникација со Геше, лама Геше, кој што е главниот лама во Кумбу, Ајсвол. Во време на ковидот за жал почина. Уште тогаш беше многу возрасен, над 80 години, меѓутоа исклучително мудар човек, не спои Анг Дорџе, нашиот шерпа, кој што потекнува токму од Пангбоче. И за време на таа комуникација со лама Геше го отвори прашањето на мотивација. Ме праша мене: ти си кардиолог, зошто влегуваш во ризик од смрт и зошто одиш на овие авантури, која ти е целта? Тоа беше многу деликатно прашање во тој момент, меѓутоа одговорот беше дека во животот и во професијата одиме на ивица помеѓу живот и смрт, го држиме тој баланс, и многу е важно, јас по мене беше да го осетам ризикот од сопствена смрт, а тоа е многу различно. Многу има доктори вечера тука, сите помалку или повеќе се соочуваат со смрт секојдневно, меѓутоа кога ќе го осетите ризикот од сопствена смрт, тоа е можноста за раст во животот. И одговорот на лама Геше беше дека суштината во животот е чистата мотивација. Тие два збора, чиста мотивација, ми се врежаа во главата. И можеби тоа е еден од најважните принципи во животот, да се има чиста мотивација, да нема калкулации, математика, очекување на бенефити од резултатот, на постигнување на целта. Суштината е во животот да најдеме некоја активност која што нема да не поврзува со крајна цел, резултат, постигнување, туку да ја најдеме смислата во таа чиста мотивација. Многу често тоа се активности кои што се безсмислени. Мене многу пати ме прашувале колеги, вака некои посвесни колеги, покритични,
Зошто ризикуваш? Си го ризикуваш животот, одиш на такви ризични потфати. Значи, и тие искачувања немаат некоја конкретна цел. Бидејќи мене никош не ми било во цел во животот да ги искачам сите 14 врвови. То некако спонтано дојде, меѓутоа, од сегашна перспектива, мислам, беше резултат на чиста мотивација. Ова е приказ на базниот камп на Еверест, и секако гледаме за прв пат Еверест и Нупци и Лоце во околината, и тоа беше 18 мај 2009 година, кога тргнавме према врвот на Еверест во 21:30. Тоа беше моето прво искуство на почеток на искачување во темните ноќни часови, и тоа всушност има многу голема символика. Бидејќи темнината е всушност другата страна од светлост. Тие не може да ги одвоиме тие два аспекти. Бидејќи човекот е суштество кое што живее на внатрешни 7 спрата куќа. Секој од нас има 7 спратна куќа во себе, меѓутоа најчесто животот и смртта најголем од луѓето го дочекуваат на приземјето. Си седат тука на приземјето цел живот и на крај тука станува и смрт на приземје, на внатрешното приземје. Меѓутоа постојат спратови надолу. Првиот спрат е спратот на подсвеста. Тој спрат најпрв го открил и го елаборирал Фројд. Многу добро, фантастично. Меѓутоа им е подлабоко, потемно. Тоа е спратот на колективната подсвест. Тој спрат многу елегантно го опиша Јунг. Меѓутоа има уште еден спрат подолу, тоа е спратот на космичката подсвест. И тоа е сето одење надолу. И тоа е во овие темни часови што ги имаме сите. Ова е само прискачување, меѓутоа во секојдневниот живот сите вие се спуштаме, и јас се спуштаме надолу, и многу е важно во животот да го допреме дното, и то некој го викаат пекол. Меѓутоа тоа не е пекол. Тоа е одскочна даска кон рајот. И токму во оваа темница, кога прифаќаме ризици, излегуваме од комодитетот и одиме длабоко во темницата, почнуваме полека да растеме и ствараме услов за просветлување што следува понатаму. За жал, Фројд и Јунг, иако ги опишале првите два спрата подолу, -1, -2, за жал не спомнале ништо за горните спратови. А горните спратови се првиот е суперсвесност. Вториот спрат е колективната свесност и третиот спрат изнад е космичката свесност. Ке имаме можност вечера да ги поменеме овие спратови. Ова беше искачувањето и соочувањето со звездите. Просто неверојатно. Секојаш кога ќе ги погледнам овие фотографии, ме навраќа на тие чувства и емоции, бидејќи тоа било нешто незаборавно за мене, бидејќи ги гледаме звездите различно од тука. Значи, ги гледаме одма до нас, мислиме дека ќе ги фатиме, и всушност, колку е ноќта потемна, толку се звездите посветли. Така и во животот. Колку и да ни е темно во животот, треба да знаеме дека има светлина. А темницата означува едно, дека нема светлина. Во моментот кога ќе се запали еден зрак на светлина, тогаш ја снемува темницата. Така беше овој зрак изгресојце на Еверест и ова е сенката на Еверест. Во овој момент јас се движев само со видливост на едното око, бидејќи едната страна ми беше комплетно замрзната од многу јак ветер и мраз. И некаде во 8 часот, тоа беше 19 мај 2009 година, седев со едната нога во Тибет, со другата во Непал, на врвот на светот. И тогаш мислам дека
отскокнав малку од пеколот и во наводници кажувам пекол, и почна да се отвара друга перспектива во животот. Тогаш сватив колку сме ние мали во однос на природата и незначајни, и колку е се ирелевантно, а ние во секојдневниот живот се оптеретуваме со многу површни работи. И ова е тоа видео, во тоа време немаше мобилни телефони што со видеокамера, го направи еден од експедицијата од Сиднеј, Нил, и некаде после неколку години, додека бев во Индија, во Ченај, имав можност да го посетам овој меморијал, кај што на базата се отсликани животните, некаде во средниот дел се отсликани луѓето, хуманата популација, и некаде најгоре е нешто измешано. Измешано помеѓу хумана популација и божествена популација. Тоа е всушност тридимензионалната природа на човекот. Сите ние имаме анимална природа во себе, имаме хумана природа во себе и секој од нас има божествена природа. Кое ниво ќе го живееме зависи од нас, тоа е наша одлука. После завршувањето на 7 врвови, мислев дека е тоа и сметав дека веќе никогаш нема да се вратам на големи височини, и тогаш имав интензивна професионална активност на светско ниво, бидејќи во тоа време веќе добро навлеговме во нашата пракса, имавме многу релевантни податоци кои што ги споделувавме на главните светски конгреси. Например, ова беше за мене едно од најважните искуства во Париз на ПСР во клиник Пастер, всушност во Тулус, интервенција во живо, и овие интервенции се пренесуваат на конгресот кај што има над 12.000 учесници, и тоа беше за мене едно многу големо искуство. Меѓутоа, од 2010 година воспоставив многу блиски релации со многу добри интервентни кардиолози од Индија, посебно од Ахмедабад, и еднаш годишно почнам во тој период, потоа почесто додам на тие курсеви со активно и интервенции и презентирање на резултати. Тоа беше навистина еден многу плоден период. Потоа во Бангладеш, една многу интересна земја. Овие земји немаме ние многу допир, меѓутоа кога ќе дојдете таму ќе видите дека има задоволителни квалитети на медицина, некаде и врвни квалитети. Например, искуството во Иран, во Есфахан, за мене беше навистина фасцинантно. Таму имав можност да се видам со многу колеги да работиме интервенции кои што беа навистина многу впечатливи во тој дел. Дојде ковидот и некаде 2021 година некако ми дојде интуитивно желба 12 години после Еверест и си го постави прашањето дали би можел биолошки да издржам во зоната на смртта после 12 години. И првиот врв беше што се пробав Манаслу. Тоа е во Непал. И ова се пределите на Манаслу, една фасцинантна планина, технички не многу тешка, меѓутоа има еден дел доста вака комплициран помеѓу кампот 1 и 2. И сега доваѓаме до врвот. Јас се придружив на групата на Минг Маджик, кој што од почеток каже дека ова година ќе одиме на вистинскиот врв. Бидејќи многу луѓе рече Мигма дека одат на тој Фал Самит, и ова е тој Фал Самит. Стотици луѓе претходно биле, 200-300 мислам претходно, и тука и прикажуваат дека е тоа врвот. Меѓутоа се испостави дека не е тоа врвот, и тоа беше една историска експедиција кога ние дојдовме до вистинскиот врв. Значи, овде е тој Фал Самит. Значи, кога сме тука не сме на врвот, а ова е вистинскиот врв. И сега, ако гледате од ова перспектива, значи тоа е врвот, а всушност не е тој врв, тоа е вистинскиот. И Мигма направи една траверза, така речена ролболинг траверс, што ја гледаме многу добро, и ова беше фотографија на годината, 2021 година. Јас сум во жолтото одело, а горе на врвот е Мигма. Значи ова е тој траверс, доста ризичен, многу ризичен период. И конечно во 10:15 јас бев на вистинскиот врв. Ова видео го снимаше Мигма.
Значи, ова е вистинскиот врв на Еверест. И тоа беше објавено дека за прв пат после 45 години е направено ово искачување во овие услови со ова фотографија на годината. Десно од мене е Дава Јангзум. Тоа е една шерпаска, значи тоа е девојка родена во Ролвалинг, долината, меѓутоа моментално живее во Сиетл и е заштитено лице на North Face и она неодамна ги заврши сите 14 врва и е атлета на Rolex, значи е главно лице на Rolex. А лево од мене нашата голема пријателка Джина од Њујорк, со која што понатаму веќе имавме повеќе заеднички искачувања. А ова е мојот шерпа Пемба. Значи овој шерпа ми помогна да го остварам тоа што мислев дека е неостварливо да стигнам до вистинскиот врв, бидејќи лично не сметав дека технички сум спремен за такви подвизи. За жал, Пемба после година и пол загина во Кумбу Айсфол. Ние го одевме на Анапурна самит, Пемба загини. Тоа беше неверојатна загуба за сите нас од Imagine Nepal. Еден од најеките, најсигурните шерпаси. Потоа следуваше Даулагири. Тоа е Белата планина, едно од најубавите според Меснер врвови. Ова е базниот камп на Даулагири и ова искачувањето. Еве го гледам исто, горе имавме среќа да имаме добра видливост, меѓутоа многу студено време и тука има доста промашувања. Бидејќи во моментот кога се прави анализа дали се колку луѓе ги качиле 14 врва, значи има една статистика на 2-30, 3-40 или 50-тина, меѓутоа еден дел од тие треба да ги повторат неколку врва. Меѓу нив беше и самиот Нимс, кој што ќе го видиме понатаму, кој што мораше да ја повтори Манаслу за да се рачуна вистински врв, а и Даулагири му беше оспорен. Ова е врвот на Даулагири. И тоа беше првото искачување таа година. После тоа отидовме на Канченчунга за прв пат. Значи, Канченчунга се смета за планината со најголемо спиритуално значење. Тоа е планината, од едната страна е Сиким, Индија, значи, од едната страна, од другата страна е Непал. За индусите, ова е света планина и е најстрого забрането пристап на оваа планина, искачувањето само од непалската страна. Ние бевме веќе добро аклиматизиране, веќе сокачен Даулагири, и ова е базниот камп на 5600 метри, ова е кампот 1 и еве го гледаме према одењето према врвот, и ова е кампот 4. И тука сметавме дека бидејќи сме добро аклиматизирани, ќе биде многу лесно да стигнеме до врвот. И ова е тој сам идеј на 27 април, тоа е 22. И еве се гледавме буквално према врвот. И ние всушност дојдовме до горе, до таа височина, меѓутоа тогаш видовме дека не сме на вистинскиот врв. Веќе беше доста касно попладне и почна да врне нов снег и беше небезбедно, кислородот беше на крај. И всушност кога дојдовме до тоа место, додека размислувавме дали да одиме и не, тогаш при едно движење, бидејќи одевме низ тесни кулуари со карпи, мојот кислород се закачи вентилот на една карпа и издиша целиот кислород. Јас останав без кислород на 8400. Многу е тешко да се оди со кислород и да се остане без кислород. Тие што одат без кислород полека го аклиматизираат организмот, тоа е сигурно многу потешко, меѓутоа организмот е спремен да издржи без кислород. Меѓутоа за мене беше драматичен проблем и мораше брзо да се симнувам, позади мене одеше Нимс, бидејќи он одеше без кислород и се симнувавме надолу и тој ме мотивираше да го издржам тој пат на симнување. И тоа беше исклучително тешко и беше, ова е кампот 4 и ова е групата на десно од мене е Нимс, ова е Мигма. Мигма доби пареза на фациалис, значи беше неверојатно под стрес и под лоши временски услови резултат на сето тоа. Како и да е, ова беше моето прво соочување и воспоставување на лична релација со мојата смрт. Бев повеќе мртов отколку жив во овие услови. Бидејќи на 8400 без кислород, ама мојот шерпа ме остави горе, бидејќи тој се симна, тука не може никој да ви помогне. Тоа е суштинска работа да се свати, сериозноста на ова.
И со нимс некако успеав да бидам мотивиран и се симнав и тука добив малку кислород и всушност тоа ми овозможи да се симнам долу и тогаш бев 100% сигурен дека нема шанса да одам повторно над 8000 метри. Како и да е, кратко траеше тоа и се отвори перспективата на Пакистан. Во Пакистан има 5 планини над 8000 метри и сигурно најимпресивна е планината Крал на планините. Тоа е К2. 8611 метри. Овде одиме преку Кашмир, Скарду, и ова е делот што е на некој начин има несогласување помеѓу Индија и Пакистан, кому припаѓа овој дел, и тоа ги прави овие авантури уште покомплицирани. И ова е патешествието према базниот камп на К2, и ова искачувањето према кампот 1, најголем дел од несреќите се случува тука. Овај тој така наречен Houses Chimney, значи еден многу комплексен, краток дел, и ова е престојот во шаторите кај што всушност сме сами со себе. И во тие можности откриваме, во тие состојби откриваме можностите на интроспекција. Да се најдеме себе си. И тоа е многу моќно чувство и всушност тоа е на некој начин одговорот на второто прашање. Бидејќи има два значајни моменти во животот на човекот. Првото е раѓањето и второто е моментот кога ќе сватиме зошто. Тоа се условите кога наоѓаме одговор на второто прашање. И повторно искачување во комплетен мрак. Еве како изгледа таа една траверза, тоа е исклучително ризичен дел. Секоја година некој останува тука. Не може да го помине ова. И еве како изгледа проаѓањето, бидејќи е многу нестабилен терен, и конечно во 7:30, тоа беше 22 јули, бев на врвот на К2. Потоа следеше најтешкиот дел, симнувањето. Ако гледате овој overhanging серак, значи тоа е местото кај што повремено ако едно мало парче падне, тоа е една фатална лавина. А ова потоа е bottleneck, еден од најкомплексните делови. Јас кога дојдов тука мислев дека е безбедно, ќе готово најтешкиот дел го поминав, меѓутоа за жал престоеше најтешкиот дел. Симнувањето по Black Pyramid и Абруци Рич, кај што има многу рокфолс, одрони на камења, е најризичниот дел и за мене беше тоа уште една состојба кај што си кажав готово, нема шанса повторно да одам. Меѓутоа се симнавме долу, десно е Мигма со Ганка и мојот шерпа Чиринг. Со него го искачив К2, тој беше мој личен шерпа на К2. Одморивме 2 дена базниот камп, и тука го посетивме Гилкис меморијалот. Тоа е местото кај што има споменици на многу луѓе што загинале на К2. Значи, кога ќе поминете тука, ова е само еден мал дел. И кога ги читате овие животни приказни, ја сваќате сериозноста на овие потфати и секако човечките на некој начин судбини. Тука беше меѓу другите и споменикот на Атанас Катов од Бугарија, кој што година дена пред мене загина при спуштањето од една ротација на К2. И кога ќе видите познати или непознати луѓе, се соочувате со непостојаноста на животот. А тоа е еден од основните принципи. И колку е се кратко и пролазно. Меѓутоа, тука се соочуваме и со концептот на карма, кој што ние го доживуваме како некој систем или механизам на награда и казнување. Меѓутоа, кармата е многу повеќе од сето тоа. Тоа е всушност одговор на природата и воспоставување на хармонијата и балансот
во природата. Бидејќи за многу работи, ние во животот немаме образложение. Значи, немаме образложение за многу работи. Се многу нелогични. Посебно, кога ќе се соочиме, например, со губиток на некој млад живот. Например, за мене уште е мистерија смртта на Тоше Проевски. Што беше тоа што го однесе тоа момче, тој ангел од природата? Меѓутоа, тука сваќаме дека ние сме многу ограничени. Ние со нашите сетива ја перципираме само еден многу мал дел од реалноста, многу помалку од 2%. Ние буквално ништо не разбираме. Така да некои такви навидум трагични настани всушност имаат некое просветлување во себе кое што ние не го разбираме и за жал нема да го разбереме, бидејќи нашиот живот е всушност бесконечна авантура и патување низ вечноста во животот и соочување со сите овие аспекти на животот, проаѓајќи од познатото кон непознатото и од непознатото кон нештото што никогаш нема да го разбереме. И тоа е многу важно да си го спомнеме, секогаш. Дека што и да ни се случи, навидум може да изгледа многу трагично, необјаснливо, неодбранливо. Меѓутоа треба да знаеме дека во сето тоа има нешто добро и тоа скриено добро, кое што кога тогаш ќе излезе на површина. После 2 дена одмор се приклучив на групата што одеше на Broad Peak. Собрав енергија и мотивација и не ми беше јасно зошто сите се откажаа. Од отприлика 200 луѓе што бевме во базниот камп, само 5 со Шерпа тимот продолживме. Ми требаше само половина час одење низ глечерот да сватам зошто се откажаа сите. Бидејќи после едно искачување како на К2, за 2-3 дена да одите повторно на друга над 8000, тоа е неверојатен напор. Како и да е, собрав некоја енергија и со подршка на неверојатниот тим на Шерпаси од Imagine Nepal, стигнавме во 2 часот. Ова што лежи е Джина, беше истоштена, колабираше на врвот и тука успеавме всушност да го заокружиме и ова успешно искачување буквално по 6 дена после искачувањето на К2. Значи, директно од кампот 3 се искачивме. После Broad Peak, наредната година, Анапурна. Може би една од најризичните планини, посебно од аспектот на непредвидели лавини. Ова е базниот камп на Анапурна и ова е патеката према базниот камп. Еве како изгледа на ситуација кога дојдовме до кампот 2, кога требаше сите заедно со шерпасите да ги поставиме нашите шатори. Во вакви услови е исклучително тешко, бидејќи се качуваме загреани и одеднаш застануваме во многу ладни услови и тогаш има хипотермија. Ова е патеката на одење према базниот камп и долу може да се видат како точки шерпасите кои што одеа према кампот 3. И еве како изгледа состојба во кампот 2, додека шерпасите се движеа, одеднаш слушнавме на голема лавина и после едно пола минута таа лавина доаѓа кон нас. Меѓутоа, за среќа, тоа беше само лавина од снег и нас всушност не поклопи само правта. Бидејќи во вакви услови нема бегање, значи нема кај да се оди и за среќа немаше лед и дел од карпи во ова лавина. Ние веднаш отидовме да видиме што е со шерпасите, значи шерпасите завлакно ја избегнале оваа лавина и не ги однесе. Така да продолжи нашето искачување, ова е кампот 3 на Анапурна и ова е 19 часот на 14 април 2023, кога тргнавме према врвот на Анапурна. Значи 2000 метри висинска разлика, бидејќи одевме директно од нискиот камп 3 до врвот на Анапурна и конечно на 15 април во 11:15 часот бевме на врвот. Тоа беше едно, можеби, најтешките искачувања, до тогаш сигурно беше едно од најтешките искачувања и тука исто како и на К2, посебно во тој дел на траверза, се осеќа мирисот на смртта. Значи,
мирис на смрт, нешто несватливо за нас, за нашите сетива. А тоа е нешто што всушност го проаѓаме кон овие искачувања. Ова е процесот на, значи, при качување ни следува еден процес на евидентирање на снимањето и не е лесно. Морам да ви кажам дека не е лесно од ранецот да се извади знамето, да се исправи дека има многу ветер. Еве го тој процес и конечно, еве го македонското знаме беше и на Анапурна, на вистинскиот врв на Анапурна. Потоа следуваше еден многу тежок сегмент, а секоја што е спуштањето. Кога се качевме на Анапурна, јас некако мислев дека ги потрошив сите атоми од енергијата што ги имав. И при спуштање бев со Килу беше мој шерпа, му кажав дека ќе мора да одмараме, дека не можам да продолжам, и на секој неколку чекори јас буквално паѓа во снегот и одмарав известно време, па ќе направиме 10 чекори и повторно, и тогаш Килу, без да ми каже, со радиоврска им кажал на сите околни од тимот дека можеби ќе има проблем со нас, да бидат тука некаде ако може да ни помогнат. Меѓутоа тоа одеше така, падни, стани, седни, одмори, и некако јас успеав да се консолидирам, да извадам дел од таа енергија што всушност сите имаме. Сите имаме еден неограничен пул на внатрешна енергија, би кажал резервна енергија, што во еден аутбрст на потреба, што е инстинктивно и еволутивно во нашата човечка, би кажал и животинска природа, тоа исто и животните што го имаат при состојба опасност, кога имаат неверојатна снага. Јас на некој начин успеав да мобилизирам дел од таа енергија и продолжив, меѓутоа приметив дека го нема Килу. Почна Килу да заостанува, за да на крај ми каже дека не може да диши, се гуши, и на крај јас продолжив со друг шерпа, Килу, му помагаа други шерпаси, и кога стигнавме во кампот 3, за Килу се побара хеликоптер. Значи за мојот шерпа, еден од најдобрите шерпаси што го фиксираше К2 врвот во зимски услови претходните 2 години, значи еден од најдобрите шерпаси, беше на работ на смртта. Кога ќе видите дека вашиот шерпа или умира или е на раб на смртта, тоа на некој начин мобилизира многу од нашата скриена енергија. Ова е дел од спуштањето и конечно на базниот камп бевме на безбедно, за да тогаш слушнеме дека тие што останаа позади нас, веќе наредниот ден имаше голема трагедија. Загина Ноел Хана, еден од најпознат ирец, претходно 10 пати успешен на Еверест. Значи еден професионален алпинист, водич, сертифициран водич, загина и остана таму. Имаше уште неколку тешки случаи, евакуации со хеликоптер. И наредна е Нанга Парбат. Нанга Парбат е позната како планина убиец, бидејќи во изминатиот период пред првото искачување на Нанга Парбат имало најголем број на жртви токму на оваа планина и е маркантно искачувањето на Меснер со неговиот брат, кога брат му загине 1970 година, а Меснер имаше тешки смрзнотини, изгуби дел од своите екстремитети, раце и нозе, и тогаш Меснер изјави: ниедна планина не заслужува да се изгуби дел од телото. И тоа е на порака од можеби најдобриот алпинист на сите времења. Овај дел од пристапот кон Нанга Парбат многу различен од Каракорам, кај што бевме на К2, и тука се соочивме со дечиња кои што си живеат тука во едни многу рудиментирани услови, просто е незамисливо кај живеат. Да не збориме за услови за школување, тоа е буквално преживување. Меѓутоа, кај тие дечиња се гледа радост и интерес во очите, и ова се дечиња што се играат, слично како и нашите деца. И всушност се гледа што е тоа што ги прави децата посебни. Ние во животот имаме одреден пул на енергија, и таа енергија е најголема во детството. Со тек на време,
губиме од таа енергија, значи ја губиме таа енергија, за да на крај, пред крајот на животот, ни останува помалку енергија и тоа е причината зошто возрастни луѓе паѓаат во депресија. Значи не може да најдат смисла на животот и паѓаат во депресија, меѓутоа добрата работа е што секој човек може да најде сопствен начин на обновување на таа енергија. Значи, повторно стварање на таа енергија. Луѓето што се повеќе во физиката, во тие технички науки, вклучени им е тоа специјалност, подобро ќе го најдат механизамот, меѓутоа тој механизам на обновување и повторно стварање енергија, што можеби Никола Тесла најдобро го прикажувал своевремено, е основа на тоа што го имаме ние во себе. И секој треба да најде начин на кој да ја обновува таа енергија и да го зголеми пулот на енергија. И затоа не случајно и Исус во Библијата има напишано дека во моето кралство има место за тие кои што повторно ќе станат деца. Тоа е едно од објаснувањата на овој концепт. Значи, во животот треба повторно на некој начин да се вратиме во детството и на тој начин да ја обновуваме нашата животна енергија. А што е таа животна енергија? Тоа е наоѓање на убавина во нешто што навидом ни е бесмислено. Гледате, децата имаат радост, среќа, веселба, исполнетост, без причина. И наоѓаат убавина во некои работи кои што од сегашна перспектива можеби не изгледаат приземни или неворед, меѓутоа суштината е да повторно станеме деца, значи добиме второ детство и да ја обновуваме нашата животна енергија преку наоѓање на смисла во бесмисленоста. Бидејќи најсигнификантни се бесмислените навидом работи во животот. Ова е базниот камп на Нанга Парбат. Овде Ганка не беше тоа единствен што и фали, бидејќи таа имаше концепт или цел 14 base camps. Единствено, Нанга Парбат не ја пуштија, бидејќи 10 години пред ова имаше терористички напад. Значи имаше талибанци од Афганистан, кои што ги убија сите што беа во базниот камп. И за нашата експедиција, бидејќи беше и нимс како познат селебрити, и пакистанската влада ни обезбеди посебно војничко обезбедување, бидејќи ова многу непредвидливо, многу ризично, и ова е искачувањето и почетокот кон таа планина. Би сакал да скренам вашето внимание на ова јаже. Гледате колку е затегнато. Планинарите, алпинистите знаат дека на вакво јаже не може да се направи абзал, значи не може да се направи чвор за спуштање надолу. Ова е при искачувањето и снегот беше релативно добар и ова е проаѓањето низ Киншофер Wall. Тоа е технички најтешкиот дел од сите 14 врва. Ова е тој дел и тој е составен од 3 дела, степ 1, 2 и 3. И тоа беше од технички аспект најтешкото и за мене, меѓутоа и за најголем дел од останатите. Ова е веќе кампот 3 и повторно ноќе према врвот. Према самит отидовме од нискиот камп 3 директно до самит и повторно сам со себе, во својата самотија, со погледот во себе. Бидејќи колку одиме погоре на високите планини, толку подлабоко навлегуваме во себе и во пронаѓањето на самите себе. Тоа е за мене можеби еден најголемиот бенефит од овие искуства. И конечно во некаде 15 до 12 бев на врвот на Нанга Парбат. Тоа беше навистина еден импресивно доживување. Следуваше симнување кое што секогаш е предизвикувачко, една тешка ноќ во која што требаше да се обезбеди спасување. За жал еден пољак загина и остана на кампот 4, а ова е шаторот во кој што бевме 5 души. Со Бајлево, ако гледате по тој снег бев во вертикала, јас местен и уште 4. Меѓутоа, од толку умор, притисокот на снегот не ми сметаше над шаторот. И сега доваѓаме до спуштањето
бидејќи спуштањето, јас морав, сите се спуштавме сами. Шерпасите мора да ја собираат опремата, кислород од шаторите, а во тој период истоштеноста си го прави своето. Концентрацијата паѓа и еве како изгледа испуштањето. И ова едно црвено јаже, тука е суштината да се најде на кој јаже да го користим, бидејќи има многу јажиња. И на едното јаже црвено на кое што јас се фиксирав при самото спуштање, за среќа видов дека на скоро пола до 1 метар јажето е скинато. И среќа на време го видов, бидејќи ако не го видам тоа при самото спуштање и толку е, немаше вечерва да се дружиме. Меѓутоа, помина тој дел, се го спуштив киншофербол и дојдов до ова јаже. Во тој момент бев сам, ова е слика на качување, значи на овој дел. Позади мене некаде горе беше само Најла од Пакистан. И јас веќе бев опуштен, бидејќи го поминав најтешкиот дел. И ставих двојно обезбедување на ова јаже, бидејќи не може да се направи абзал, рапел, надолу, што е најбезбеден начин на спуштање. Само што направив 1-2 чекори, бидејќи беше мраз ова, и се лизнав, и тоа беше една вечност. 2-30 метри паѓав со неверојатна брзина, меѓутоа со голема свесност. Паѓав, значи бев во легната состојба, а нозете ги држев малку повисоко за да не се закача на некоја карпа, бидејќи тогаш е крајот готов. И на некој начин одев лево-десно за да избегнаме од карпите што се лево и десно, и на крај само осетив еден многу силен звук на застанување, и тоа бев со затворени очи целиот во прав. Останав неколку секунди, не знаев кај сум, дали сум жив или не сум, и ги отворив очите и само што видов, на јажето имав само едно обезбедување. Едното беше откачено. Просто неверојатно. Просто неверојатно. И тоа е образложението зошто искусните шерпаси викаат секогаш двојно обезбедување. Тоа беше од физички аспект мојот најблизок повик до смртта. Тоа беше најтешкото нешто, најризичното што сум го преживел, и тоа се моментите за кои што немаме образложение. Тоа се моментите во кои што го добиваме чувството на суперсвесност. И тогаш дозволуваме и влегуваме на првиот спрат над нас. Суперсвесност. И таа суперсвесност, додека се случува сето тоа, е надвор од просторот и времето. Бидејќи според Ајнштајн теоријата на релативноста, единствена константа е брзината на светлоста. Таа единствена, добро дефинирана константа, и се знае брзината на светлоста, мислам 185 мили или 300 км во секунда, тоа е брзината на светлоста. Останатите параметри се променуваат во зависност од просторот и времето. Суперсвесноста, надвор од просторот и времето, не поврзува со третиот човек. Значи, во овие услови имаше трет човек, што ме остави жив. Тој третиот човек, освен нас и ние кога се гледаме од надвор, сведоци на себе си, тој е третиот човек. Тој е тој човек со кој што воспоставуваме интимна релација. Сите имаме трет човек и тој не чува. Чоју, Кина, границата Кина и Непал, се смета за еден од полесните технички врвови. Меѓутоа, тука имавме проблем со дозволите, бидејќи кинеските власти не се многу мотивирани да овозможат искачување на нивните планини. Ова е влезот помеѓу Непал и Кина. Од страната на Непал е многу и рудиментирана инфраструктурата, од страната на Кина е неверојатно развиена. Значи, неверојатно развиено, ова е граничниот премин и ова како изгледа Тибет на над 5000 метри надморска височина.
со ова инфраструктура, со 5G насекаде. И ова е делот према базниот камп. И бидејќи бевме аклиматизирани претходно, продолживме во рололинг и продолживме према кампот 1. Тука се сретнавме со Джина и Лама. Джина тогаш веќе не беше дел од нашата експедиција и беше во трка и остануваше само уште Шишапагма и веќе претходниот ден беше на Чоју, а ние одевме према Чоју и тука се видовме на кампот 1 и продолживме према врвот. Убаво беше времето, меѓутоа потоа почна да се наоблачува, за да кога дојдовме пред врвот на некој начин, дојдовме во комплетно белило. И тука останавме скоро, можеби 2 часа, видливост на 1-2 метри. Не може да се оди никаде и сите останавме тука. Требаше да се враќаме, меѓутоа Нимс, кој што одеше без кислород, дојде позади нас и рече причекајте, и со неговата војничка навигација, бидејќи тој беше член на специјалните тајни служби на Англија, војнички, претходно, со систем на војничка навигација, тројца од неговите шерпаси успеа да го лоцираат врвот и така дојдовме до врвот, ова е Чоју врвот. И ево какви услови беше тоа. Значи, ове како изгледаше тоа ни беше еден бонус. И сите знаевме дека тој врв ни од Нимс. И му бевме многу благодарни на Нимс што ни овозможи. И ова е Ана. Ова е Ана, која што и беше 13-ти врв и остана исто Шишапагма и беше дилемата дали Ана или Джена ќе бидат првите американки на 14 врва. И ова е нашата заедничка фотографија со Елит. Тука го прашав за дозвола Нимс, дали можам да ја употребам оваа фотографија, бидејќи за жал овие агенции се под голем хибриден напад од Грција. И илјадници имаат коментари дека не се приве кој е таа држава и така, значи Мигмаджи беше шокиран и ме прашуваше што се случува, кои се овие луѓе. Значи, илјадници коментари и затоа го прашав Нимс дали е во ред. И он вика, brother, go. И рече дека ќе дојде тука, ќе дојде и Нимс и Мигма. После ова еуфорија, значи бевме неверојатно среќни, добивме бонус самит и еве Шишапагма е 14 од повисочина врв, сметавме дека ќе протрчаме на Шишапагма. Дојдовме до базниот камп на Шишапагма, продолживме, значи во сингл пуш према врвот и дојдовме некаде во длабок снег, многу тешко, и дојдовме некаде од тој рич што го гледаме тука и го гледаме вистинскиот врв. Искрено, јас се видов веќе на врвот и си правев концепт во кој джеп на ранецот ми е знамето, како, бидејќи е многу деликатно да се извади ранецот во кој што има кислород и конекцијата со маска, тоа е малку деликатно во тие услови и веќе си се визуализирав на врвот, готово, и правевме на кратка пауза, падна една лавина, меѓутоа ништо страшно, далеко, за да видиме долу 4 тела. Двајца стана, меѓутоа 2 мртви тела. Едното беше телото на Ана, едното на Мигмар. И беше дилема што ќе правиме понатаму. Нимс беше шокиран. Тоа беше за прв пат да изгуби член на својата експедиција и не било кој член. Една девојка од Америка, без разлика, сите имаат подеднаков значај, меѓутоа незината видливост во јавноста беше неверојатно голема, во јавноста беше следен секој нејзин чекори, Нимс беше под страшен стрес, бидејќи осеќаше и лична одговорност, меѓутоа во вакви услови никој не може да ни гарантира и затоа секој си ја сноси одговорност. Исто и во животот. Во животот сите треба да си го износиме крстот. Не може некој друг да ни го носи, да ни носи нашата болка, нашите страдања. Треба самите да си ги износиме и да ја земеме одговорноста. Бидејќи постои од една страна одговорност, од друга страна слобода. Не може да има слобода ако немаме одговорност. И затоа секој си ја зема одговорност. Ова покрена многу
дилеми, имавме многу коментари и дававме многу интервјуа глобално. И всушност, ова не враќа на концептот на јапонската цивилизација и култура, која што е многу посебна. Бидејќи, знаеме дека Буда се родил во Индија, сега тој дел е во Непал, значи се родил во Индија како најплодно тло, израснал во Кина, како земја подрачје со најголем потенцијал за раст, меѓутоа процветал во Јапан. И тоа е цветот на јапонската цивилизација и култура. Суштината на јапонската култура е во тоа што тие наоѓат убавина во мелахолијата на животот. И го слават паднатиот лист наместо листот на дрвото. Бидејќи во паднатиот лист, во починатиот човек, само ни укажува една насмевка. Листот се смее и ни вика, јас сум и дрвото, ќе се вратам многу брзо. Меѓутоа, ние со нашите сетива не го разбираме тоа. Затоа, јапонците го глорифицираат паднатиот лист. 2024 е една многу амбициозна година, требаше да почнеме со повторен обид на Шишанпагма, кај што после загинувањето на Ана и Мигмар, нејзиниот черпа, многу кратко, уште една лавина ја однесе Джина и Лама и тие загинаа. Меѓутоа, нивните тела, за жал, не можеше да се најдат, веќе падна во една голема пукнатина, над 70 на метри длабочина, и нивните тела се уште не се извадени. И ние се вративме, значи таа беше неуспешна експедиција Шишанпагма и планиравме наредната година, меѓутоа кинеските власти не дозволија, ние се аклиматизиравме во Ролвалинг долината и потоа отидовме према базниот камп на Еверест и тука поминавме, јас неколку пати сум бил, меѓутоа прв пат и со Ганка поминавме покрај меморијалот на Диме Илиевски. Диме Илиевски е првиот македонец како дел од македонската експедиција. Значи, македонската експедиција во 1989 година се качи на Еверест. Во тоа време имаше многу малку нации кои што има искачување на врвот на светот. И овој успех на Диме е навистина едно од најголемите национални постигнувања, генерално во овој поглед. За жал, во моментот, еве сме 2025 година, ние немаме услови да организираме македонска експедиција на Еверест, за жал. Такви се времењата, тоа е, мислам, и глобално, не е само кај нас, тоа и во Полска се случува, во Чешка, кој што имале многу успешни, Словенија исто така. Во моментот ние немаме капацитет за тоа и тоа е нешто што треба да го вратиме тој респект према нашите луѓе кои што навистина дале придонес за нашата држава и за нашето име. Продолживме према базниот камп, ова е базниот камп на Еверест, и од тука се префрливме на базниот камп Макалу и следуваше искачувањето на Макалу. И ова е доаѓањето до базниот камп 3, чисто да видите како ветер има. Значи, кога стигнавме, нашите шатори беа уништени. Значи, беа уништени и мораше нови шатори да се постават. Ние 10 минути се државме четворица, не можевме еден чекор да направиме од ветер. Тоа беа навистина драматични услови и конечно некаде во 9 часот со килу први стигнавме на врвот на Макалу. Тоа беше на 5 мај минатата година. И после наследеа другите искачувачи, за да на стигнувањето повторно. Значи се соочуваме со проблеми. Стигнувањата се многу деликатен дел. Ево какви услови се симнувавме и конечно успеавме да стигнеме и дојдовме до базниот камп на Еверест, бидејќи тоа е стартна позиција за Лоце. Лоце е 8516 метри. Една недела после качувањето на Макалу следуваше обидот на Лоце. Ова е низ познатиот Айсфол и еве како изгледа Лоце.
Ова е кампот 3 и имав можност, всушност поради временските услови од Мигма, не направи стратегија да одиме насами директно од камп 3. Значи тоа е многу значителен напор, тие што биле на овие услови знаат, од кампот 3 треба прво цел ден да се оди кампот 4, па да се спие камп базниот врвот. Ние отидовме на самит пуш од кампот 3. И еве како изгледа од кампот 3 и ова е кога се раздини. Исто ноќе одевме и ова е лево од нас, ние сме десно, ова е лево Еверест. Имаше 2-3 ламби во темнината кога се искачувавме. Немам фотографии од тие, значи ламби на Еверест. И ова е пристигнувањето под врвот на Лоце. Значи тоа беше во 7:30, веќе се раздини, меѓутоа се гледа дека има нов снег на Еверест и ова е врвот на Лоце. Многу стрмен врв, меѓутоа со фантастичен поглед и посебно близината со Еверест дава посебна димензија на ова искачување. За жал, кога се симнавме долу, ни кажаа дека тој ден тие што биле на Еверест загинале, бидејќи беше многу лош ден. Ова беше мој искачување во кој што бев на граница на смрзнотини на прстите на нозете. Значи не можев да ги загреем нозете, многу јак ветер, многу ладно и сметав дека ќе добијам смрзнотини, меѓутоа после неколку месеци ми се затоплија, ми се вратија во нормала. Наредното искуство е на Гашербрум 2, повторно Скарду, Пакистан, и одиме по глечерот неколку дена и стигнуваме лево К2, десно одиме према Гашербрум. И се појавува овој глечер по кој што е заеднички за Гашербрум 1 и 2. Ова е кампот 1 и ова е тој така наречен Банана Рич. Ова е тој Банана Рич кој што е према врвот. Тој е најкомплексниот дел на Гашербрум 2 и еве го искачувањето према врвот, на вистина фасцинантен предел и конечно некаде во 1:30 попладне, во тешки услови, сепак се качивме и го завршивме и ово успешно искачување. Планот беше наредниот ден да одиме на G1, бидејќи истиот кампот 1 го дели Гашербрум 2 и Гашербрум 1 и обично ги искачуваат двата во еден обид. Меѓутоа закаснивме со Гашербрум 2, а јас веќе имав договорено и бев курс директор на еден курс во Индија, интервентен, и мораше да отпатувам во Индија. И еве како изгледам неколку дена после тоа во Индија и после овие искуства, враќањето во реалниот живот е многу различно. Тоа ќе сваќаме димензијата дека нашето секојдневие си е секојдневие и дека искуствата што ги добиваме на големите височини ни ја менуваат перспективата на животот. Од таа перспектива се што гледаме понатаму е различно и можеме многу почисто да го видиме. Бидејќи во животот сметам дека е многу важно да го најдеме нашето оригинално лице. Нашето оригинално лице кое што скоро секојаш е маскирано. Сите имаме оригинално лице, покриено со многу маски. Маски према нас најпрво, а потоа и во околината. И затоа е многу важно во суштина, додека сме живи, да го најдеме нашето оригинално лице. А оригиналното лице ќе го најдеме кога ќе се погледнеме во мирна вода. Ако водата е разбранувана, нема да има рефлексија, не можеме да си го видиме лицето. А мирната вода значи чиста мисла. И тоа е во индиската филозофија. Индусите викаат дека треба да имаш чиста мисла и да се однесуваш добро, за да во животот имаш среќа и успех. Значи, ни треба чиста вода, значи чист ум. И секој треба да најде начин да си го прочисти умот. И мојот поглед и во професијата е многу почист во однос на порано. Јас и сега гледам дека некои работи од порано може и не биле баш најдобри. Има подобра варијанта. Значи, важно е да го најдеме оригиналното лице преку смирување на нашиот ум.
Тоа беше во август и во септември изненадувачки кинезите ја отворија Шишапагма само за нас што бевме минатата година. Не дозволија некој друг, само ние што бевме сведоци на тоа што се случи, дозволија и дозволија нашата експедиција на некој начин да ги собери телата на Ана и Мигмар кои што беа во кампот 2 цела година. Таа беше посебна експедиција. Никогаш немала таква тишина помеѓу нас. Бидејќи во нас ги носевме чувствата и мислите од минатата година. Бидејќи сите бевме многу блиски со сите што загина и ова е повторно местото кај што влеговме, повторно во Тибет и погледот кон една друга антропологија. Тоа се луѓето во Тибет кои што се многу различни. Тибет е автономна покрајна во Кина, во склоп на Кина, меѓутоа популацијата во Тибет е многу различна. И тие различности му даваат посебен флейвор на тој дел од светот. А Тибет го викаат и овој дел, кај што се хималајскиот дел, третиот пол. Значи, тоа е третиот пол и тука е изворот на главните води на Азија. Тука се 4 најголеми реки кои што дават вода на Азија и Азија живее од Тибет. Не е случаен значајот на Тибет. Ова е базниот камп и тука се сретнавме со Кристин Харила. Ова е норвежанка, светски рекордер, актуелен во брзина искачување, во време трајање на искачување на сите 14 дрва. Една многу посебна девојка, посебно и со Ганка после се зближија и споделија некои искуства животни. И ова е снегот што не затрупа во базниот камп и нашите погледи према Шишапагма. Мигма направи една стратешка одлука да не обезбеди со snowshoes или оние хрпли за одење по длабок снег и само ние успеавме да дојдеме со тие хрпли, сите останати беа заглавени во базниот камп. И Нимс единствено, бидејќи тој го немаше Шишапагма качено без кислород, ни се придружи како член заеднички со нас. И ова е местото кај што минатата година падна лавината. Кога проаѓавме овде, пред нас беа Килу, ако ги гледате горе лево, има двајца што фиксираат, и ние одевме 7-8 луѓе тука, а пукнатината е местото кај што се телата на Джина и Лама останати. Значи, тие се тука. Ние, како одевме, во мислите ги носевме нив. И тоа е потврда на нашата меѓусебна поврзаност и меѓузависност. Меѓусебна зависност и поврзаност. Тоа е нешто и нас што не поврзува. И вечерва, помеѓу сите нас има некоја конекција, што Горан Бреговиќ викаше на времето, има нека тајна веза. Тоа е тоа што и нас не поврзува, а не знаеме што не поврзува. Одевме тука и ги носевме во мислите Джина и Лама и ги визуализиравме. Ова е местото кај што веќе бевме сигурни ќе поминавме на тешкиот дел, продолживме понатаму и тука некаде Мигма рече за помалку од 10 минути ќе бидеме на врвот, значи беше една неверојатна еуфорија дека конечно ќе се качиме. Најгоре е Килу, мојот черпа од претходните експедиции, тој беше главниот фиксатор на јажињата и обично тој оди прв, уште еден по него и ние сите ги следиме. Килу застана и ги фрли сите тие анкори и седна. И сега ние бевме шокирани, а знаеме дека не е тоа врвот. Отидовме горе, се приближивме, за да видиме еден срт остар како жилет, од кој што континуирано паѓаат мали лавини. И Килу нема шанса, рече, да прифати тој ризик да оди. И веќе се видовме веќе во базниот камп. Уште еден неуспех. Меѓутоа Мигма, нашиот лидер, го јавна тој срт со едната нога од едната страна, со другата од другата и почна да оди
меѓутоа тоа само може неколку чекори. И тогаш еден млад шерпа, Нимануру, еве го Sister како изгледа. Bangma. Reach. Sabris. И ним се откажа. Fixing. И Нимануру, тоа момче најмлад шерпа, одеднаш доби неверојатно, бидејќи не беше тој во категорија на тие шерпаси што можат да водат и да фиксираат. Меѓутоа зема одговорност, зема неколку анкори и почна да оди. Тука и Нимс и Мингма се лизгаа, едва и се задржуваа, и Нимануру по овој рич кој што на слика не може многу да се оцени, меѓутоа Нима продолжи. И тоа беше моментот што го отвори патот. И конечно дојдовме до под самиот врв. Ова е слика од базниот камп. Сосема случајно еден кинез сликал и всушност не фати на врвот. Тоа е врвот на вистинскиот врв на Шишампагма е некаде помеѓу 2 и 3 квадратни метри, бевме 12 луѓе. Може да замислите, значи, меѓутоа неверојатна еуфорија, среќа, и тоа е тој така наречена самит треска. После се анализираме сите дека под самиот врв добиваме некој начин многу голема енергија, многу голема волја, и не се откажуваме. Дори ни по првата лавина кога загина Ана и Мингмар, дел од нас помислувавме, па може би во нивна чест да се искачиме. За да на крај сепак донесовме рационална улога и останавме живи. И ова е на врвот. Фотографијата и повторно и ним се тука. Има многу голема символика во дрвото. Дрвото има тенденција за раст, да ги достигне небесните височини, и затоа, ако анализираме шуми и дрвја, ќе видиме голем потенцијал за раст на дрвјата. Меѓутоа, за да расте високо дрвото, мора паралелно да го јакне и коренот, бидејќи при секој ветер ќе падне. И од тие причини, дрвото и природата растат и ние растеме, сите, го имаме тој потенцијал, меѓутоа, како растеме нагоре, така го јакнеме и нашиот корен. Бидејќи, ова е коренот на кој што ја градиме куќата во животот. Ова се слика од Анкор Ват од Камбоџа, еден од фасцинантните меморијали. И конечно, како расте дрвото, најчесто цвета, а некои дават и плодови. Меѓутоа, за да има цвет, мора да има корен. Корен може да има без цвет. Така да и во животот не би требало многу да се фокусираме на цветот, бидејќи цветот, ако коренот ослаби, нема цвет. Може да ни 300 приказки да ни кажуваат за цветот, ваков, таков, сега ќе го држиме, ќе го земеме, го имаме во рака да не ни пропадне, ама ако го ослабиме коренот, отиде се. Се симнавме, може да приметите колку бевме уморни на базниот камп. Тука Ганка не чекаше, посветено, работејки на проектот Крстен Мисирков од нова перспектива. И тој проект брзо мислам ќе биде готов, и тоа е нешто што укажува дека ништо не е случајно.
еден Нимс и Мингма, да ги поврземе со Крстен Мисерков, ја мислам дека никој не имало поима што е тоа, што се... Меѓутоа, гледате таа поврзаност на работите во животот. Попладнево, кога правевме проба тука, со техничките лица, на мојот телефон добив порака од Мингма G. Значи, јас од јули не сум во контакт со Мингма, не сме се слушнали. Само ми го прати сертификатот од G1. Значи, тоа се тие енергии за кои што ние немаме образложение. И вечерва ние сите споделуваме и енергија и вибрација. Значи, сите споделуваме. И јас кон вас, и вие сите кон мене, меѓутоа и сите меѓу себе. Тоа е најголемото богатство во животот, меѓутоа треба да сме свесни на тоа. Убавината е во животната енергија. Се спакувавме, ги користе овие јакови и добивме дозвола да го посетиме тајниот град на Ласа. Кинезите се многу рестриктивни. Не сакат многу да го промовираат овој дел, меѓутоа заслужуваат кредит во однос на тоа како е зачуван Потала. Потала е најзначајниот мемориал во тибетанскиот будизам, бидејќи тоа е местото кај што престојувале сите Далај лами во историјата. И е навистина фасцинантен и е зачуван во оригинал. И секако кога сме кај Тибет, кај Кина посебно, нема шанса да не го спомнеме Конфучи. Ако може една работа за Конфучи да кажеме, тоа е фактот дека според Конфучи има два аспекти во животот. Има есенцијален аспект од животот, има неесенцијален аспект. И секој човек треба да се фокусира на важниот аспект. Се што е неесенцијално и во професијата, и во работата, и во политиката, и во се, ако се фокусираме на неесенцијалниот, отиде важниот момент. Значи, акцентот да биде ставен на есенцијалниот аспект. А што е есенцијалниот аспект? Тоа е нештото што не го губиме со смрт. Бидејќи кога го прашале Конфучи како да се справиме со стравот на известноста во животот, Конфучи се насмеја и кажал: не се плаши, смртта се ќе однесе. Ќе остане тоа што е есенцијалното, што сите го имаме. Значи нема некој што го нема тој есенцијален дел во себе. Веднаш после тоа Нанџин во Кина. Значи повторно учествува на многу важен собир на интервентна кардиологија и сосема погледи малку од друг аспект. Значи планините ни отвараат други видици и ова се тие интервенции кои што јас секогаш на младите наши колеги им кажувам, како младите доктори во Кина се неверојатно посветени и фокусирани. Значи секој во кариерата и во животот, посебно на млади години, треба да е многу посветен, многу фокусиран. И тука е неизбежниот концепт на лотусот на истокот. Значи, лотусот крие многу важни, мистични работи. Лотусот е цвет кој што излегува од нечистотија, од кал. И го дава еден од најубавите цветови. И живее над водата, а не ја допира водата. Значи, излегува од вода, нечистотија, кал, вода, и видите кој е убавина на цвет, а не ја допира. Тоа е лотусот на нашето срце. Кога ќе се отвори цветот на нашиот лотус на нашето срце, ние всушност живееме на овој свет, а не дозволуваме светот да живее во нас. И на крајот, белиот лотус. На врвот на сето ова го содржи спектарот на сите бои, а е безбоен. Тој е белиот лотус. И лотусот не излегува од мермер. Лотусот излегува од кал, од нечистотија. И нашиот лотус од срцето наше ќе излезе од нашата болка, нашите страдања и нашата мизерија низ која што проаѓаме во животот. Тоа ќе ни го даде најубавото нешто во животот што сите го имаме.
И последните 2 врва од оваа година. Во меѓувреме имав уште еден обид на Канченчунга. После првата слабост и соочување со смртта, ова е уште еден обид. Стигнавме до кампот 3, ова е се шаторите во кампот 3. Условите беа unclimbable, значи невозможно да се искачи со длабок снег и мораше да се вратиме и се вративме. И тогаш бев, да не кажам 100% сигурен дека тоа е тоа. Нема шанса. Имам голем респект, планината или не пушта или не пушта. По втор пат не ме пушта, преживувам и се заблагодарувам на природата, на планината и сметав дека тоа е тоа. Меѓутоа, помина и тоа. Во мај 2025, значи оваа година, направивме група. За жал Мингма ја координираше групата, остана на Еверест Бейс Кемп и ова е таа пуџа церемонија. Имаше еден лама од една друга експедиција и тој ни ја одржува пуџа церемонија пред искачување на врвовите. Тоа е момент кога шерпасите се молат на природата, на постоењето, да ја преживееме таа експедиција. И ова е веќе кампот 2, и еве како изгледа ова фасцинантна планина која што има 5 големи врва, од кои 4 се над 8000 метри. Ние кога промашивме првиот пат, беше на тој Фал Самит, 100 метри под вистинскиот врв. И еве како изгледа ова искачување, ова е на вакви има десетици траверси, многу ризичен дел, многу респектабилна планина. Канченчунга е многу респектабилна планина. И уште еднаш ќе повторам, планина со најголемо спиритуално значење од сите 14 врва. Тоа посебно се респектира во Индија и затоа Индија, дури во индискиот парламент покренуваат иницијатива да се забрани искачување дури од Непал. Толку е респектот према оваа планина. Ова е веќе кампот 2, кампот 3 и конечно кампот 4 и сега се спремаме за самит Пуш. Времето е многу непредвидливо, значи немаме чист временски прозорец, веќе искачувањето се базира на временската прогноза и ова е некаде 7 поплан, не беше 6-7 некаде поплан и видовме пред нас една група шерпаси одат и тоа беа една група шерпаси кои што одеа да го симнат телото на една французинка која што претходниот ден загина и остана таму. Имаше голема критика за нејзиниот шерпа тим кој што ја оставиле, меѓутоа тие што не биле обично го критикуваат тоа. Ние што сме биле таму, знаеме дека и тие што се со неа, ако малку си го продолжат престојот во зоната на смртта, и тие ќе отидат. И тоа е потврдено многу пати. Како и да е, мораа да го симнат бар телото на французинката, имаше огромен притисок, и продолживме едни по други, и дојдовме во еден дел, еден стрмен дел, сигурно нема слика тогаш, никој не сака да слика, ниту има можност да слика. На истото јаже се искачуваме ние, а одгоре поголема група шерпаси го симнуваат телото на французинката. И сега треба да се разминеме. Значи, како ние треба да се откопчеме од безбедносното јаже, за да продолжат тие со мртвото телото завиткано во најлони. Значи, тоа се драматични моменти во кои што уште еднаш ја сваќаме транзиторноста на животот. И гледаме само едно мртво тело покрај нас, се лизга на некој кој што само пред неколку дена со голем ентузијазам, како и ние, одел нагоре, полн со желби и амбиции. Тој е дел од животот. И толку ние разбираме, не ја знаеме целокупната вистинска слика. И конечно во 6:30 со Килу, значи е Килу, со Килу бев јас и Сану шерпа после нас, први стигнавме на врвот на Канченчунга. Многу ветровито, некаде од прилика 200-300 метри до врвот, јас веќе не можев да дишам со маската, бидејќи ми беше замрзната и на неколку пати ја менувавме со Килу маската и мене ми се замрзнува и мораше да ја извада маската и ова искачување последните 100-200 метри беа без кислород. И кога стигнавме на врвот, значи јас бев хипоксичен, со многу намалена енергија. Значи, мислам дека истоштен до крај. И тоа е моментот
кога ми требаше подолг одмор. Тоа е Индија, од другата страна е Индија Сиким. И ми требаше време да соберам енергија, да го изадам знамето, а ова девојка до мене липташе и плачеше. Ја мислев дека плаче од возбуда, од ексајтмент, меѓутоа кога се симнавме долу, ја прашав зошто толку беше возбудена, и она ми кажа дека плачела од страв, дека таа е многу искусна алпинистка, значи рок клаймбер, кој што се плашеше од симнувањето. И сега, бидејќи јас бев многу истощен, мислев дека го исцрпив последниот атом и на симнување имав ослабена концентрација. При првите 10 метри пред едно вакво слично симнување, кај што одим и по карпа, со дерезите, и ми се свитка коленото. Крц направи и добив болка во коленото и знаев дека е тоа многу значаен момент. И продолжив и успорив всушност и бев меѓу последните што се симнуваа со болка при секој чекор на медијалниот дел на левото колено. И симнувањето траеше многу долго и беше многу болно. И тогаш барав начин да мобилизирам максимум од мојата енергија за да се симнам. А после ќе мислам за коленото. Бидејќи на секое движење крт се слушаше. Се јас не сум ортопед или травматолог, меѓутоа тоа самото укажува дека е малку посериозна повреда, така мислев. Како и да беше многу болно и на крај сам бев, буквално. Овој дел, некаде до кампот 2, и се движев многу споро со болка на секој чекор. Мислам дека секој чекор ми се вреже во меморијата. Во меѓувреме, од ректорската управа бевме договорени да одржаме една презентација кон врвот, меѓутоа експедицијата се пролонгираше и мораше таа презентација одложивме за крајот на докторските студии. Тоа беше презентацијата во нашиот ректорат со нашата ректорска управа и тоа беше со искачени 13 и тогаш бев се уште, дури дома не кажав, не знае, и Ганка не знаеше во базниот камп дека ми е повредено коленото. Меѓутоа ја накривнував и си направив еден личен програм на рехабилитација, што не би го препорачувал на никој, бидејќи ја лично не сакав да се снимам на магнетна резонанца. Знаев, ако се снимам, најверојатно медијалниот лигамент ќе беше, или можеби медијалниот менискус, не сум сигурен. Меѓутоа направив еден програм на рехабилитација со активности до граница на болка и со толеранција на мала болка, со возење на точак на височина, на стрмен дел на водно, и полека ја заекнав мускулатурата, ја вратив, бидејќи ми хипотрофија имав на левата нога, и се уште со болка тргнавме кон последната експедиција. Ова е последното искуство за вечерва и повторно од Скарду. Неверојатна убавина. Значи, ова е природна убавина од неверојатни размери. Со нас имаше една поголема група на кинески членови на експедицијата, кои што одеа кон К2. А бевме само двајца, јас и уште еден кинес за Гашебом еден. И ова една девојка кинескиња која што од Калифорнија, живее во Америка, јога инструктор, професионалец, и она ми направи, ова не се вежбите ја што ги правев, меѓутоа она ми направи исто дополнителен програм во таа недела дена додека се движиме за рехабилитација на коленото. Додека имавме доручек или вечера, имавме вежбање на столче, значи за коленото, стречинг, одредени вежби. Меѓутоа, импресивна девојка и многу не внесе во овој филм, ова е уште еден шерпа од Америка, и не воведе во овие техники. И кога дојдовме, се разделивме. Тие продолжија према К2, ние продолживме према Гашербрум, 1 и 2, за да после разбравме дека
Джин загина од Рокфол на К2. И беше голем стрес за сите. Иако бевме во различни базни кампови, оддалечени, беше многу тешко да го прифатиме тоа една ведра девојка, која што мене лично ми помогна и ми ја даде таа конечна фаза на мојата рехабилитација на коленото. И додека одиме на овој трекинг, не е коректно ако не им дадеме респект на пакистанските портери. Тоа се многу племенити луѓе, без кои што ние не можеме да ги направиме овие успеси. Шерпасите ни помагаат во тие конечни искачувања, меѓутоа, за да дојдеме до таму, и на нив им треба поддршка на овие луѓе. Ова се толку племенити луѓе кои што живеат во неверојатно тешки услови, во неверојатна сиромаштија, меѓутоа многу племенити луѓе. Ова е базниот камп на Гашербрум и ова е всушност Гашербрум 1 или така наречениот скриен врв. Ова е врвот кој што последно бил откриен. Бидејќи останатите врвови ги гледаме при трекинг, кога се приближуваме К2, Broad Peak, Гашербрум 4, 5, 2, никаде го нема Гашербрум 1. Дори кога ќе дојдеме во базниот камп, го гледаме овој фасцинантен врв. И ова е кампот 1, и од кампот 1 одиме на десно Гашербрум 1, лево беше Гашербрум 2 минатата година. Ова е кампот 2 и од тука се проаѓа најтешкиот технички дел, еве ги лево двајца шерпаси, Килу и Дава. Значи, тоа е јапонскиот кулуар. Тоа е Нанга Парбат лайк услови. Најтешкиот дел, меѓутоа за среќа не е многу дол како кај Нанга Парбат. И ова е шаторот во кој што сме со Уанка од Кина, Нима Нуру шерпасот, еден пакистански водич и Дава. Значи, 5 во еден шатор за двојца. Може да замислите кои се тие услови. И сигурно има многу прашања што би ги поставиле за животот во такви услови. Понекогаш недела дена остануваме во такви услови. Тој значаен дел. И ова е проаѓањето према врвот и надминувањето на тие последни тешкоти и Нима Нуру, што ни го овозможи искачувањето на Шишапагма, повторно ја зема лидерската улога и тука. Пакистанските водичи и други двајца од друга агенција застанаа. Не можеа да поминат еден тежок технички дел и Нима Нуру повторно го изоди овој пат. А патем кажано, Нима Нуру дојде со парезана фацијалис. Значи имаше дроп на половина од лицето. Може да замислите кој е тој напор што го прават шерпасите. И еве како изгледа пред самиот врв. Ова е тој легендарен G1 Ridge. Еве го, че тоа е последниот дел. И тука се последните атоми вадат. Како сега пред очи ми е чувството кога треба да направам уште еден чекор. Мислам дека тоа е последниот. Наредниот е последниот и секогаш се наоѓа некоја скриена форма на енергија во нас. Еве конечно се приближуваме кон врвот и еве не со символ 14 на врвот. Gashegrum 1 summit. Today from Macedonia, let's go.
кога се спуштивме во кампот 2, повторно со Нимси, ова е принцезата од Катар. Девојка на која што и фалат уште 3-4 врва, мислам, да сите 14. И Нимс е многу интересен. Значи, сепак чекаше Мигма и групава да го фиксираат патот и он дојде на крај после тоа. И во еден ден се каче, меѓутоа на G2 требаше тие да фиксираат, меѓутоа поради лоши услови не успеа. Така да ова искачување на G1 беше единственото успешно до тогаш на Каро Корам. Веќе сезоната беше многу сува со многу одрони од карпи. И еве како изгледа враќањето. Во какви услови, низ кој глечер се проаѓа, неверојатен умор. Значи секој чекор е приказан за себе. И овде се уште на симнување осеќав болка во коленото, меѓутоа знаев дека се приближуваме до базниот камп. Меѓутоа со Нима, овој главниот шерпа, младиот Нима Нуру, може да претпоставите кој е напорот и уморот што го имавме. Буквално чекор по чекор и конечно стигнавме на крајот од глечерот и ова е од пакистанските портери подарокот за мене. И ова е пречекот во Скопје, од драгите пријатели. После 2 дена од враќањето, имав уште еден настап и се вратив во Индија, во Делхи. И посебен поглед и на професијата од друга перспектива. И затоа во животот е важно да ја менуваме перспективата и да си најдеме начин како погледот од друга перспектива ни подобрува видливоста на проблемот. Бидејќи секој проблем, ако го анализираме од повеќе страни, ќе го најдеме решението. Бидејќи и за животот може да кажеме дека не е проблем кој што треба да го решаваме. Животот е мистерија кој што треба да ја живееме. На крајот би сакал уште еднаш да ја потсетам на нашето вечно патување. На секој од нас, ние сме на нашиот вечен пат. Од тоа што го знаеме, кон тоа што не го знаеме и кон тоа што никогаш нема да го знаеме. Планините и овие услови ни овозможуваат да го антиципираме последното нешто. Како и да е, животот треба да го живееме со радост, како авантура, експлорирање и уживање во животот. На тој начин, ја мислам дека го затворив тој круг на 14 врвови и сакајќи да го опишам тој круг, едно е точно дека кругот е затворен, а само затворен круг е перфектен. Ова е древниот староегипетски символ на гностицизам, кој што символизира вечност. Символизира раѓање, смрт и повторно раѓање. Символот е змија која што си ја јаде опашката. Значи, ова е древно египетска иконографија и која што укажува на можноста на просветлување преку лично искуство. Бидејќи личното искуство е тоа што е вредно во животот. Сето останато е пластично цвеќе. Приказки, раскажување, читање. Quotes, вака кажал, така кажал. Се додека не искусиме нешто, не го знаеме. А овој символ ја потврдува вечноста.
и не ослободува од стравовите, посебно од стравот од смртта, бидејќи не постои смрт. Постои само континуитет. Само континуитет, и тој континуитет на некој начин ја полни нашата животна енергија. Секој треба да најде начин како да си ја наполни и да ја врати животната енергија. И тој живот, кој што е полн со радост, со авантури, тој живот треба да ни го промени погледот најпрво кон себе и да расчистиме најпрво со конфликтите во себе, бидејќи тие конфликти најпрво во себе и надвор ни ја трошат таа енергија и таа малку енергија што понекогаш ја имаме. И затоа е важно да сватиме таа состојба и да си ја повторно полниме нашата животна енергија. Тишината е најголемата спиритуална димензија. Во тишината е прашањето. Во празнината, во тишината е одговорот и во празнината е конечната вистина. Јас се надевам дека не ја пропуштивте тишината и вечниот звук на мистичноста помеѓу моите зборови. Мистеријата нема крај. Ви благодарам.